Добар ден. Ова е Республика Видео Подкаст. Тука сме на прекрасната матка. Има неколку причини зошто го изравме токму ова место. До мене се Кирил Арсовски, биолог, и Антонио Јовановски од еколошкото здружение Go Green. Добар ден и на двајцата. Како се чувствувате тука на матка? Дали можете да дишате со полни гради, што се вели? Па јас многу убаво се чувствувам. Отпружени сме со дрвја, со зеленило, со убава флора и фауна. Но тоа што ме прави малце непријатно, се чувствуваме отпадот околу нас. Тоа е, мислам, резултат и на свеста, но и на системските проблеми кои што се соочуваме во врска со управувањето со отпад. Согласни сме и тројцата дека подеднакво убаво се чувствуваме, можеме да дишеме со полни гради. Меѓутоа, дали ќе го помниме ова чувство уште за неколку месеци? Значи, уште некаде од октомври, претпоставувам дека во централното градско јадро во Скопје, повторно ќе се гушиме во загадениот воздух. До сега беа предложени милиарда, веројатно, чекори, предлози, визии. Ништо не се спроведе на терен. А ти на својот блог, Кирил, предлагаш одреден национален план за регулирање на аерозагадувањето. Што би било различно од сето досега предложено и кој би застанал за тој план? Постојат веќе поголем број на планови кои се изготвени од различни дружиња од изминативе 5-6 години, кои се планови со мерки за предпазливост, мерки за регулирање загадување и понатамошни системи за намалување на загадувањето, односно на аерозагадувањето во Македонија, односно во Скопје, Битола и Тетово. Но една работа отсутствува од сите тие планови, а тоа е реалната потреба за нов национален мониторинг на загадувачи, односно мапирање на загадувачи, извори и количество на загадување во Македонија. До сега системот што ние го користевме и како држави и како индивидуалци е застарен систем на мерни станици од 2001-2002 година, кои не се баш дари, не се квалитетно давање на резултати не е проверен. И треба да се направи нов национален независен мониторинг на загадувачи и мапирање со цел да имале појасна слика колку загадува и кон која насока треба да се движи таа стратегија понатамошно за заштита на воздухот од загадување. Антонио, ти со твоето еколошко здружение учествувавте во многу протести, како во Скопје, така и во Тетово. Меѓутоа се чини дека надлежните немаат многу чувство за сите овие протести, немаат слух. Дали тоа значи дека воопшто нема грижа за тоа што се случува? За сите последици кои на крајот на криштата сите ги чувствуваме, всушност ни влијаат врз нашето здравје. Се поголем број на смртни случаи имаме токму поради оваа причина. Впечатокот е до некаде точен. Иако политичарите, да речеме, што треба да донесат некои клучни одлуки, се исто граѓани и исто го дишат истиот воздух, мислам дека тука станува збор дека екологијата, првин како свест кај политичарите, но од друга страна како приоритет не е ставена. Значи немаме и фонд за животна средина, од каде што би можеле да се финансираат одредени мерки што сме ги предлагале. Аерозагадувањето е комплексен проблем поради тоа што од различни извори се последиците на тоа што го гледаме. Од една страна се должи на во зимскиот период на грејењето, значи кај домакинствата, тоа се индивидуални домакинства кои што можеби се поврзани со социјални случаи. Од друга страна енергетскиот систем, во Македонија почива главно на јаглен, кој што е еден од најпрљавиот енергенс. Потоа со обраќаот, значи во однос на сообраќајот влезени се во рокот 5 години кога се намалија акцизите за стари автомобили, се намалија стандардите од 2010 до 2015 над 170.000 стари автомобили се внесени, а за разлика од претходните 5 години, значи 2005 до 2009 имаме околу 15.000 стари автомобили. Значи еден скок од 15 до 170.000 стари автомобили е една голема причина за сообраќајот да биде извор на аеро загадувањето. И тука е индустријата, значи како што спомнав, индустријата со големите индустријски капацитети треба да добијат одредени еколошки дозволи според Министерството. До сега, значи, РЕК Битола, ТЕЦ Осломе и Југохром ги немаат дозволено, а РЕК Битола се работи, значи, се функционира најнормално, ТЕЦ Осломе од време на време и тие се, значи, рудници за јаглен. Е, сега тука е исто еден голем проблем, значи доколку ние предлагавме мерки и кон домакинствата и за сообраќајот да се провери на технички преглед, значи во однос на кој колку загадува и таков вид на налепница или ознака да дојде за да може тоа да се регулира, и во однос на индустријата мора се зголеми инспекторатот и мора да бидат ригорозни казните што за загадувачите. Кирил,
дали можеш да се надобрзеш? Значи, како што веќе реков и како што твојот колега воопшто спомена, дека на вистина беа предложени многу мерки, многу чекори. Беа донесени експерти од Норвешка, дискусии. Меѓутоа се чини дека повеќе пари се потрошија за сите тие посети и за печатање на сите тие сообщенија, отколку што воопшто на терен нешто се спроведе. Во прашање е нашата вкупна свест или, повторно ќе кажам, свеста на политичарите? Тоа е обострано. Тоа што кажа Антонио, проблемот за загадување од било кој аспект, особено аерозагадување на комплексна тема која ги опфаќа и областите од екологија, од медицина, економија, енергетика, социјална политика, државно управување. И мислам дека проблемот е обостран и ние имаме општ недостиг на еколошко образование во Македонија, иако од долги години многу пари и странски инвестиции држани се вложени на тема екологија и еколошко образование. А во втор аспект, екологијата, односно нашата живота средина, никогаш не бил приоритет на нито една влада, нито еден политичар. И секогаш кон природата во Македонија се гледа исклучително како кон буџет, односно како ресурси. Ние ја мериме природата во кубици песок, во дрва, во пари, односно а не како како систем, туку го гледаме како пари, не го гледаме како извор на брзо финансирање на државата, не како систем кој ни нас ни овозможува живот. Така да проблемот е многу поизворен од кој што ние го мислиме. Тука сме, како што веќе напоменав, на прекрасната матка, околу нас има многу дрва. Може ли, секако ова иронично го прашувам, градските власти да се сетат и овие дрва тука да ги скастрат со образложение дека се стари, дека се исушени? Оно истото што го направи и во Скопје, Скопје стана, се чини една бетонска джунгла. На жал, во последниве 5 години бевме сведоци на нерегулирана сеча на урбано зеленело, особено стари дрва и дрвореди. За целата сеча беа најавени дека најавно биле болни стари дрва, иако не беше природен фитопатолошки наод во кој би се потврдила старост на болест на дрвата. И дрвата беа исечени со цел да се обезбеди поголем градежен простор за мегалитските градби за преку 2014-та, или пак да се овозможи поглед чист, отворен поглед према градбите. И при тоа се гледаше на дрвата како објект кој пречи, а не како живеалиште, како обезбедувач на многу услови меѓу кои и кислород и заштита од слончева енергија и така натаму. Така да, освен тоа што се сечеше урбано зеленело, во Македонија има проблем и со нерегулирана нелегална сечена дрва и со нерегулирана легална сечена дрва од страна јавните предпријатија. Има едно многу недоматинско раководење со шумите во Македонија. Следоци на тоа сме големиот број на ерозии, на намалени шумски површини, на намален биодиверзитет. Така да мислам дека сечењето на дрво во Македонија стана еден многу не фин обичај што си го имаме, дека се што ни пречи треба да се сече. Предлагаш мораториум на сечата. Да, дали мислиш дека тоа би било излез? Тоа е единственото решение. Мораториум или зголемено регулирана сеча на дрва од било кој аспект, и од економски, шумарски аспект, па и од инфраструктурен аспект, е во наредниве 5 години е единствен начин на кој може да заштити зеленилото и урбано и општенствено зеленило што го одржуваат. Во изминатите неколку години имавме и ден, специјален ден на дрвото. Многу очекувања имаше токму од тој ден. Во пракса, што се случи? Дали тие очекувања воопшто се исполнија? Не е само еден ден. Тој ден на дрво беше едно големо лицемерие на тоа што се случува фактички. Односно, со таков еден ден се обидуваше да се замачка јавноста во однос на реалните проекти кои што се спроведуваа. Значи, тоа беше само една маска каде што требаше да се мобилизира граѓаните, во принцип јавната администрација, за да засадиме еден куп различни дрва, но за секое дрво си треба и посебно време и посебно место, и така сметам дека последиците, односно резултатите од ден на дрвото се близко до нула. Како што реков, тоа не е само еден ден, тоа би требало, значи, да биде неконтинуирани мерки за подобрување на животната средина, за унапредување на животната средина, и самиот тој економски развој што секогаш е на приоритет на владата е да биде кроз една еколошка призма, а тоа значи некој вид на зелена економија, со тоа што ќе се овозможи приходите да ја заштитуваат животната или унапредуваат животната средина, а во исто време да обезбедат приходи за граѓаните, значи вклучување на граѓаните, и на тој начин обезбедување една социјална еднаквост, а не профитирање на одреден мал процент од општеството за разлика на природните ресурси. Кога веќе зборуваме околу сеча на дрва, недалеко од нас е прекрасната Шар планина. Сечата на дрва таму веќе се одвива со години, јас би кажала може би и со децении. Така да таа една Шар планина, наместо да е позната по природните богатства, во последно време се споменува само во негативен контекст.
ти предлагаш Шар планина да биде прогласена за национален парк. Всушност таа иницијатива е стара веќе неколку години. Од другата страна, од косовската страна, Шара е прогласена за национален парк уште од 86-та година. Зошто кај нас тоа не се случи? Зошто надлежните институции не имаат слух? Предлогот за прогласување на Шара за национален парк не е мој предлог, туку тоа е предлог на моите колеги биолози, а и според истражувањето на Македонско еколошко друштво, национален парк на Шара е нешто што би го прифатило локалното население, а тоа е едно од многу важните аспекти од кога се прогласува на територија заштитено подрачје, дека и локалното население го прифаќа тоа и ги знае кои се бенефитите од прогласување на Шара за национален парк. Шара има три големи проблеми. Првото, најголемиот проблем е нелегалната сечена дрва, значи огромна нелегална сечена дрва. Вториот проблем е нелегални инфраструктурни зафати, значи пробивање на патишта, градење на куќи, викендици, хотели, што го нарушува пейзажот, а и го нарушува изгледот на планината. И третиот проблем, што е многу важен аспект на биодиверзитетот, нелегалното ловство, односно ловење на дивеч во сезона или па користење на нелегални мерки при ловење на дивечот, и тие се три најголеми проблеми. Сите аргументи кои се за околу Шара да биде национален парк се веќе изложени, се познати. Де факто постои недостиг на политичка воља, тоа тој процес да се речеме условно изгура, но се надам дека во наредниве години по две со новото управување во државата ќе се најде барем малку воља да овој процес конечно заврши, после веќе 15 години лобирање Шара се добие својата потребна заштита. Антонија, кога веќе велиме дека не треба се да се гледа од аспект на заработувачката, во последно време исклучително актуелна е темата отворањето на рудниците. Колку е оправдано нивното отворање, нели? Првиот мотив се парите се чини, меѓутоа колку е тоа оправдано со оглед на природата, незината околина, заштитата? Од наша перспектива воопшто не е оправдано, поради тоа што насекаде е познато низ целиот свет дека рудниците се најголеми еколошки жешки точки. Тоа значи дека се отвараат огромни дупки на огромна површина каде што се истура тој отпад, тешките метали, цианидот. Методите кои што се предложуваат во новите рудници, значи цела Источна Македонија дадена под концесија, значи Југоисточна Македонија особено, е дадена под концесија затварање на рудници за бакар, за злато, и методологијата е со цианид, значи првин на некој начин сечење на планината, еден рит од 800 метра ќе стане рит од 100 метра, значи 700 метри земја ќе се фрли на одредена површина и таму со цианид почвата на некој начин се деградира и тие скапоцени метали испливуваат. Потоа тој цианид и сите тешки метали ќе исто така ќе се одложува во одредена пак природна просторија и тоа стотици години таму ќе седи и ќе ги загадува и подземните води. А секако во студиите на експертите и тие што го предлагаат тоа, они не гарантираат дека тоа ќе биде санирано и ќе биде како што било, а не ни може тоа да биде како што биде. Впрочем, може да се види со рудниците кои што веќе се постоечките од Југославија, значи рудниците Саса, Бучим, Лојане, Тораница, значи тоа се едни отворени депонии, јаловишта со тешки метали, со стотици милиони тони олово, арсен, жива. Во Лојан има 6-валентен хром, што е еден од најканцерогените, мислам што произвикува канцер. Значи тоа се веќе постоечките, јас би рекол, значи тие инвестиции, тие пари да се инвестираат во санирање на постоечките еколошки жешки точки, а воопшто да не се размислува за отварање на нови потенцијални еколошки темпирани бомби, поради тоа што сплет на околности тие навистина може да направат на еколошка хаварија. Тука кога збориме за индустријското загадување, би спомнал и за Охис и би апелирал исто така да се санираат 10.000 тони на линдан кој што се многу блиску до Скопје, односно дел од Скопје, таа една темпирана бомба. Кирил, кога зборуваме за рудниците, локалното население се чини дека како никогаш досега покаже еколошка свест. Какви се твоите очекувања, ќе успеат ли докрај целата работа да ја избуткаат? Знаете, рударството и рудата во Македонија имаат едно историско социјално значење. Од секојш рударството значело некаков си прогрес, некаква заработувачка. И Македонија има богата рударска историја, уште со доаѓање на шлезите и сасите во 14 век, се отварат првите рудници во Македонија, ги имало и претходно во Римско, но веќе не е ова 14 век, не е римска дома, не е касно камено време, веќе треба да бараме други алтернативни за работувачки, имаме многу мала територија по површина, да треба да даваме на прекопување на
копање на руди така натаму, на големите земји кои се производат на руда, се во принцип територија кои имаат, се земји кои имаат голема територија како што е Русија, Казахстан, Монголија, Австралија, немаме ние потреба од руда, дури јас сум на сомнеш за самите анализи за количеството на бакар и злато што ги има во источна и јужна Македонија, под сомнеш сум колкава е таа реална количина на злато што може да заработи. Рудникот е неодржлива, рудница се на неодржлива гранка во индустријата. Не постои што како рудник што не загадува или што загадува малку, тоа кога имате нош што малку сече, значи нема, или војна што малку убива, секој рудник загадува и тоа и така треба да биде. И мислам дека тој регион особено има толку многу услови да успее од друг аспект економски од руди, значи преку органско производство, туризам, модерни иновативни технологии, хотелиерство, значи има толку многу услови тој регион, постои прехрамбена индустрија, прехрамбена преработувачка индустрија, има толку многу индустрии кои таму може да се развијат и веќе постоеле во историјата, да мислам дека рудник на кожув е нешто најмалку што е потребно. И тоа што фирмите и концесионерите што го оправдуваат дека ако не се копа, па ќе се направи испитување на територијата, треба се знае дека самото испитување прави исто што така како што е површинскиот коп, значи пак треба се исто шуми се прекопа почва да се прават бушотини, значи се загадува од било кој аспект. И на крајот, јас би прашала прашање кое се однесува вкупно на екологијата. Се чини дека од осамостојувањето Министерството за екологија се смета, барем досега се сметаше за најмалку важно министерство и секогаш беше предмет на меѓупартиски договори и компромиси. Дали мислите дека во иднина тоа ќе биде различно, односно уште со оваа власт? Па, јас ќе го цитирам еден пронешен министер за екологија од пред два мандати, кој на слично прашање од колешка новинарка одговори: ако мислиме на екологијата, нема да има ништо од економијата. Така да само тоа би го искоментирал. Кои се моите очекувања? Дали подеднакво песимистите? Останува да се надеваме. Останува да имаме некоја доза на оптимизам, поради тоа што глобалната свест и европската свест навистина веќе не компромитира, односно не прави компромис измеѓу екологијата и економијата. Како што спомнав, Министерството за животна средина, значи треба да се стави како приоритет или од аспект во соработка со другите институции. Значи екологијата е еден комплексно прашање што офаќа многу други институции, односно тоа е едно општествено прашање. Значи во секое министерство има екологија. Како што спомнав за сообраќај, тоа е Министерство со внатрешни работи. Значи Министерство за животна средина, Министерство за внатрешни работи треба го регулираат загадувањето преку автомобилите. Споменав за енергетиката. Значи енергетиката е Министерство за животна средина, Министерство за економија. Тука зборуваме за зелена економија, зелени работни места, Министерство за труд и социјална политика. Значи треба се формираат работни групи со сите министерства за заеднички се адресираен проблем кој не почива само во едно министерство. За да може да го постигнеме тоа, исто така треба да се фокусираме на еколошко образование. Значи доколку правиме реформи во образованието, во сите предмети не е еден предмет екологија. Во сите предмети треба да се метне размислувањето и начинот на заштита на животна средина, дали е физика, дали е хемија, дали е бизнис, дали е економија, дали е било кој предмет. Ќе зборуваме за еколошко образование, за било кој од тие идни квалификувани млади луѓе каде што ќе влезат во било кое министерство, ќе има еден таков мајндсет и тие работни групи да можат да се интеринституционално, да можат да функционираат и да постигнеме навистина и економски и еколошки развој и напредување животна средина. Ја станува да веруваме, да се надеваме дека ќе биде подобро. Ви благодарам на разговорот. Благодарам вас. Благодарам и нас. Thank you.